Телевизија М-Нет доделува плакета за посебен придонес во афирмација на спортот и спортското новинарство на М-Нет телевизија на Драги Герасимов Пушка. Со него започна историјата на спортскиот телевизиски феномен Телевизија М-Нет. Тој беше првото лице и првиот глас кој преку М-Нет ТВ им го доближи спортот на гледачите. Беше спортска енциклопедија, а неговите информации и коментари за спортските настани секогаш беа крајно објективни. Неговото знаење за фудбалот беше за секаква почит. Токму од оваа причина, М-Нет го додели признанието на нашиот прв спортски новинар, Драги Герасимов Пушка. Развојот на спортското новинарство во М-Нет телевизија започна со Драги Герасимов Пушка, кој неуморно работеше да ги поддржи сите штипски спортисти. Кога Драги Герасимов Пушка се пензионираше во најтешките спортски моменти за нас, во М-Нет телевизија дојде Тодор Јовановски, кој несебично ни помогна и ние неизмерно сме му благодарни. Од неодамна дел од нашата телевизија е младиот и најперспективниот спортски новинар Александар Ванев. М-Нет телевизија стана бренд во спортската јавност. Драги Герасимов во 2022 година ја доби и наградата од Општина Штип за најдобар афирматор на спортот и спортските активности во медиумите. Тој е човек кој најголем дел од својата професионална кариера ја помина на терен, известуваше за сите успеси, постигнувања, но и недостатоци на спортисти, спортски клубови, здруженија и репрезентации. Признанието кое вчера вечер го додели Телевизија М-Нет е повеќе од заслужено, бидејќи Герасимов ја работеше својата работа со огромна љубов и ќе остане докажано најдобар во својата област.